Граѓанското движење за одбрана на Македонија синоќ одржа мирен собир во центарот на Велес. Ова е град на големи умови и уметници, рече во својот говор Братислав Димитров, кој додаде дека единствен излез од ситуацијата во која се наоѓа државата е да се поддржат изборите на 5. јуни. Смета дека волјата на народот ќе победи и нема да дозволи да се реализираат деструктивни сценарија. Сега сме соочени со најголемата опасност за која предходно зборуваше почитуваниот колега. Затоа, да не влегуваме, шаховски кажано, во туѓа варијанта, да не влегуваме во таа спирала на омраза, на гнев, на одмаздолјубивост, да бидеме принципијални, жестоки, но искрени и чесни, како секогаш кога сме биле. Речи си во исто време, на протест излезе и граѓанската иницијатива «Протестирам». Наместо кон центарот на градот, учесниците се упатија пред општинската зграда. Од овде заминаа кон площадот Сармаале. Велат дека протестираат за да се исполнат нивните барања. Поништување на одлуката за аболиција на председателот Иванов. Второто барање е формирање на експертска влада која ќе овозможи фер, слободни и кредибилни избори во државата. И како трето барање е суспендирање на распишаната одлука за предвремени парламентарни избори на 5. јуни. Од граѓанската иницијатива «Протестирам» го осудија за вчерашниот инцидент во кој беше запалена палма во Младинскиот парк, а во обид да се смири состојбата беше повреден и полицаец. Го осудуваме вандализмот, не сакаме палење, не сакаме демолирање на јавни институции, туку овој протест е граѓански, мирен, достоинствен. Од граѓанската иницијатива «Протестирам» најавија дека и во следните денови ќе ги продолжат протестите по градските улици. Од граѓанското движење за одбрана на Македонија пак велат дека нивните собери не се контрапротести, туку обид на мирен и достоинствен начин да ги одбранат основните принципи на државата. Стартуваше неделата на солидарноста. Општинската организација на Црвениот крст ќе реализира низа активности во следните 7 дена. Годинава солидарната недела се одржува под мотото «Вашиот прилог значајна помош». Од Црвениот крст велат дека целта на акцијата е да им се помогне на социјално загрозените семејства. Општинската организација на Црвениот крст ќе организира повеќе активности низ кои нашите сограѓани ќе имаат можност да ја потврдат својата хуманост. Од денес веќе започнува и собирната акција за помош во храна, облека, обувки и средства за хигиена. Освен ова, правните и физичките лица ќе можат да донираат и парични средства кои ќе се собираат на три начини. Во рамки на неделата на солидарноста ќе се одржи и хуманитарната акција од куќа до куќа. 45 тимови од волонтери на Црвениот крст ќе ги посетат домовите на Велешани со цел да ги информираат и поттикнат да се вклучат во собирната акција. Граѓаните ќе можат да ги препознаваат нив по видно истакнатиот амблем на Црвениот крст. Тие со себе ќе имаат и писмено овластување. Паричните средства кои граѓаните сакаат да ги донираат, ќе ги ставаат во коверт заедно со информативниот флаер на кој ќе го запишуваат износот на донираните средства. Затворените плика волонтерите ќе ги враќаат во општинската организација на Црвениот крст и врз основа на тоа се води евиденција на собраните средства. Инаку годинешната акција е наменета за помош на старите и изнемоштени, како и лицата со посебни потреби од руралните средини. Освен собирните акции, Црвениот крст ќе реализира и низа предавања во основните училишта. Целта е да се поттикне хуманоста кај младите. Почнаа подготовките за овогодинешните Рацинови средби. Веќе се објавени конкурсите за избор на Рациново признание и антологија на болката, а деновиве се распише и поетскиот рецитаторски конкурс. Тој се реализира во соработка со гимназијата Кочо Рацин.
На поетскиот и рецитаторски конкурс право да учествуваат имаат средношколците од државата. Недобрите поетски остварувања ќе бидат наградени. Според организаторите на поетската манифестација, целта е да се афирмираат името, ликот и делото на Рацин. На овој начин се придонесува и во активното вклучување на младите во организацијата на културната манифестација. Организаторите додаваат дека поетскиот и рецитаторски конкурс е поттик да се негува творештвото на Рацин, а се развива и успешното говорење. Паралелно со овие конкурси, организаторите на културната манифестација го прават изборот и на заштитното лице, музата на Рацин. Право да се пријават имаат средношколки на возраст од 14 до 18 години. Инаку избраната девојка ќе се најде на целокупниот рекламен материјал на манифестацијата. Таа ќе учествува и во перформансите од уметничката програма на отворањето и затворањето на Рациновите средби. Според организаторите, конкурсот за избор на заштитно лице на манифестацијата е оживување на Рациновата муза, која била белек на неговата љубовна поезија.